Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side. Come on. Always look on the bright side of life. Абе, гаси, бе. Е, тоа е алкохол. Ќопниш една текила и одма сила ти идат. Уа! Кој има, брат, кола да турниме ја запалит? Секогаш од истите луѓе имаме проблеми. Ко бевме тинејџери, другариве ми велеа: „Напи се, бе, брат, нешто. Шо си цвикатор, море? Опни нешто, шо?“ Сега истите тие ми викет: „Брат, олабај малце, многу пиеш, а?“ Никако да се погодиме. Најаката работа е што сите после пијанство покажуваме знаци на решителност. Леле, после ова капка не пијам. Знаеш колку ми е лошо? И после полека све се менвит. Само уште една ракија ќе закачам и толку. Не, стварно, последна ми е. Пошо клин се клином избија. Е, да, брат, клин се клином избија, али рупа остае. Кога ќе си пијан, имаш тотално друга перцепција за светов. После пола шише ракија, мислиш дека кој ќе те застанит полиција, тие нафта пиет, нема да те приметат дека си пијан. Зашто, бе, си изгледам нормално, си возам, шо? Си изгледам нормално. Да, да, нормално дека изгледаш тапа пијано. И мислиш дека ко ти шо не гледаш, и полицаецов не гледат дека ноќе возиш без светла и се паркираш на пешачки остров. Пошо само таму беше слободно. Живе, брат, ќе се паркирам овде до семафоров, не се наплаќат. Без разлика колку и да е професионалец и љубезен полицаецот, после пола шише ракија секогаш звучит иронично прашањето: „Пиеше нешто?“ Е, ракија. Врв на се е последната грешка што сите ја правиме. После ракија, пиво, коктели, чуда, цигари, сабајлето сите на бурек ојме. Го јајш, си легвиш, мислиш дека се е океј, и после кој ќе се разбудиш, се осеќаш како пекарот да те проколнал. Се будиш, цело време те прогонуваат алкохолот. Во глата ти се мешат звуци. Цело време ти се слушат коњак. Еднаш така во соседна Бугарија толку се напив со рум, што појќе не можам ни во колачи да го поднесам. И то не било каков, туку бугарски најефтин. Па, па, па. Таков ни на задуша не треби да дајш. И така, како што беше подмрзнато, зимно време, префрлам преку еден булевар и слушам некој неартикулиран звук. За малце животов со таксито ќе ми заминеше. Најзаебано е другар во друштво што е огромен дебел, кој ќе ти се опијани ти да треби да го трезниш. Тоа е како кит да трезниш. Заринкан, орка, убиец. Кој ќе се отпушти, не може тројца да го држат. Ти требит минимум двајца за полоина да го фатат, за да го стегниш на стомакот, за да повратит. Му даваш фанта да се напиет. Никам, никам, брат, не. Добро, дај. И ојде шишето. И после кој ќе поврати, тоа е како ураганот Катерина да поминал. Немат одвод и канализација што можи таја количина на течност да ја примит наеднаш. Али од се најкрваво е кој ќе се опијанит жена. Менват 500 емоции во единица време. Оздај ме! Злато, мило, ај да те однесам дома. Немој да ме контролираш! Мислиш дека јас сама не можам да се снајдам? Се те тера и ти паѓат пред тебе. И подаваш рака да стане. Остај ме, намерно паднав, за да видам како ќе реагираш. Потешка комбинација од жена алкохол е само жена месечен циклус и алкохол. Тогаш се смртоносни ко торнадо во фабрика за лустери. Без разлика на пол, вера и етничка припадност, кој ќе сме пијани, сите реагираме исто. До следното утро. По боемска вечер страшна и луда, наврат со машна, полека се будам. Отварам едно, па другото око. Душа ми вели: „Напи се од сокот.“ Устата сува, главата ме боли, во очи олкав, ко Анџелина Џоли. Пијам за друштво ил нејќам проблеми, сношти кеф, денес опасни дилеми. Ум не ми работи, ни сила немам, веднаш морам в раце да се земам. Гласот ко од бунар, бунар е мал збор. Уста ми мириса, во здивот сум ко твор. Ми здодеа веќе да сум цел ден спор, веќе ми е доста да сум пијан ќор. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright. Come on. Always look on the bright side of life. Уш малце женскиве ќе се молат да ги силуват некој мањак в парк. Сеа добро, знам дека звучит малце црно и мрднато, ама имат поента. Не, стварно, се појќе и појќе гледам во кафич женско друштво посебно, машко друштво посебно. И двеве групи функционират сами за себе, а и двете групи се дојдени таму да се спојат. Некои ќе речат: „Ама не, прво треба да се создаде атмосфера на доверба.“ Абе, која атмосфера на доверба? Сите се изгорени, ама со прст не мрдет. Да, ние со мојата партнерка сме опкружени со атмосфера на доверба. И сите треба да се напрат сколовранци тапа пијани за да си пристапат. Во Охрид, на пример, за да фатиш женска, треба салто да направиш. Јас од секогаш сум велел, ако фатиш охриѓанка на лето, сите женски на планетава се твои. И не затоа што се нешто незаменливо, туку табиет, човече. Прво и прво, не можеш од другарките да ја одделиш за да направите муабет. Треба да ги забављаш 2 сати и таман тие ќе си одет за да останите насамо да поправите муабет. Ајде, и таја со нив. Ако пак по некоја случајност успееш да фатиш женска во Охрид, немат опција да не функционира врската. Немат ќе издржиш. Кој те тераше? Кој ти е бе крив? Не те тераше некој со сила да се фаќаш, сега има да издржиш до крај. Немат, готово. Ќе се жениш, деца ќе правиш, тоа е. Тоа е, човече, крај. Има да седиш дома да гледаш серии со мајка и да и раскиниш, шанса немат. Ќе те прогонува цел живот. Ќе дојде време кога да си мањак в парк ќе е ретро. Ќе почнат да се давет и препораки. Имат еден мањак во паркон, топ е. не е секогаш таму. Треба да го начекаш. Типов ќе паднит во депресија. Е, бат ти животот. Порано сите вриштеја, коси кубеа, сега сами идет во парков да ги силоваш. Ако е ова живот. Во парков, абе, редици ќе се чекет. Свето, младо, старо, све пошло да се усреќит. А тој посветен, чувствителен, не е само оди силувај, та треба да се направи со емоција, со стил. Замисли, то девојкава ќе опамти цел живот. Излегвиш од некоја грмушка: „Добро вечер, сакате силување?“ „Какво сакате, типично петочно мрачно изненадување или искри во ноќта, или можда сакате да си направите силување по сопствен избор? Тоа ви е малце поскапо. Ево ви едно брошурче да си одберите.“ Чекај бе малце, кој силувач наплаќат, ненормален еден? А, извини, молим те, тоа време помина. И јас морам од нешто да живеам, госпоѓо, утре пак треба да дојдеш, така не е? Па треба да го одржавам парков, да се усовршвам. Ам дек порано не беше така. Порано друго време беше. И да знаете дека цените ви се минимум. И плюс 10% од секое наплатено силување, парите одат за деца без родители. Си избравте? Аха, да, ево сакам да е ова романтично. Шпанска саботна треска. Нема проблем. Си носите реквизити или сакате со мојве? За тоа додатно се наплаќат. Не носам, со вашите да е поавтентично. Вие само одете онаму, јас ќе ви го прочитам уводов и кој ќе дојдете овде пред мене, само пружајте отпор. Другото е моја работа. И ај сега нека ми кажи некој дали е човечки таков тип да малтретираш. Толку се труди човекот. Градоначалникот ќе излезит на телевизија и ќе речит: „Совршеноста на системот го истреби и последниот манијак во паркот и сите сме во длабока жалост и тешка депресија. Кој може нека помогне, мора да се најде манијак да не усреќи. Треба да се врати лицето на градот.“ Значи, да не се разбериме погрешно, јас не го оправдувам силувањето и с краја да е не го посакувам на никого. Само праиме муабет во која насока се движат работите. Штом горештината падна негде околу 6, во паркот јас дама сретнав, а до неа пес. Оддалеку полека така со усул се приближив до неа, а песот питбул. О, Боже Господе, од устата ми летна. Не плашете се, тој е на диета. О, девојко нимфо, та зар ова е фер? Вам ви треба љубов, не овој ѕвер. Тогаш раф, раф, раф. Од песот сал слушнав, на дрво се качив, гранката ја гушнав. Оттогаш јас сватив грешка дека правам. Со дами сал остро, не нежности да давам. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright